Почнуваме ново издание на регионалните вести. Тето во овие 2 дена е магливо, студено и загадено. Ваквата состојба штетно влијае врз здравјето на граѓаните. Лекарите препорачуваат да не се излегува од дома без поголема потреба. Магливите денови и загадениот воздух им го нагризуваат здравјето на тетовци. На маглата се жалат сите, и здравите и болните, но сепак најмногу на своја кожа ја чувствуваат луѓето со хронични респираторни и срцеви заболувања. Токму тие, според лекарите, треба да бидат највнимателни овој период и излегувањата на отворено без потреба да ги сведат на минимум, а доколку мораат да носат заштитна маска или шал. Меѓу најранливите при магливото време се и децата. Сведоци сме дека последните денови, поточно вчера и денеска, имаме доста променливо време, односно магливо време, кога ќе се комбинира и со загадениот воздух, тоа значи дека доста лошо влијае врз целокупното здравје на целото население во нашава општина. Најмногу тука нормално се засегнати оние болни кои се со хронични болести, односно кои имаат проблеми со респираторните органи, односно горните или долни респираторни патишта, и така оние што се со кардиоваскуларни заболувања, но велам дека и сите други здрави пациенти кои се условно речено здрави, и кај нив знае да влијае ова лошо време и магливо време кое го имаме. Што би направиле против овие временски прилики, што ние би можеле да направиме, односно кои се препораките кои би им ги дале ние нашите пациенти. Значи, без потреба да не излегуваат надвор кога има магла и загаден воздух. Веќе кога имаат потреба за хроничните кои доаѓаат да ја препишуваат нивната редовна терапија, да користат или маски, така наречени медицински маски кои ги има во аптеките, кои се многу ефтини, или пак заштитен шал да држат или марама да држат, да се заштитуваат директно да тој воздух кој е со магла, кој е доста влажен и кој е и од загадениот воздух, да не директно преку горните дишни патишта, да не премине во долните дишни патишта и уште повеќе да им ја влоши нивната здравствена состојба која веќе рековме дека ја имат, а истото влијае и за здравите, без потреба да не излегуваат надвор, бидејќи времето значи стварно е лошо и влијае врз целокупното здравје на населението. Тука морам да ги спомнам најмалите, значи тие многу се засегнати, децата. Иако прошетките во природа се многу добро дојдени, меѓутоа кога е веќе вака времето, тогаш препораките се да не се излегува без потреба надвор, или кога веќе се излегува, да се прави таа заштита која ја спомнав. Доктор Беким Исмаили препорачува поголем внес на овошје и зеленчук во исхраната за превенција од настинка и грип, а секако и земање витамин С во таблети ако не се внесува доволно преку храната. Сегогаш се препораките да и според она што ние го велиме веќе медицина базирана на докази, но и нормално би било да не подлегнат секогаш, велам да не подлегнат сами на терапија на своја рака, што се препорачува, што е најдобро за здравјето на целото население, велам тука, не само на болните, значи кога веќе имат појава на некоја вироза, грип, кашлица, кивање, солзени на очи, температура, значи консумирање што повеќе течности, земање антипиретици во првите ден-два. Ако веќе гледаме дека нема некое подобрување на нивната здравствена состојба, тогаш би требало да се јават кај нивните матични лекари. Исто така да внесуваат што повеќе плодови, овошје и зеленчуци. Овошје сега имаме ние во нашите пазари и поготово го имаме нашето јаболко, тетовско јаболко, така да консумираат што повеќе овошје, течности, би можеле да го земат витаминот С во вид на таблети. Исто така знаеме дека треба кога веќе спомнав дека треба да земат течности, топли чаеви да земат, тука би стаеле и парче од лимон, каде што имаме добар дел од витаминот С, така да во исто време ќе консумират и течности и ќе го земат и витаминот С, бидејќи секогаш најдобро е природното да се зема. Ако веќе не природното, тогаш ќе се оди на она таблетарна форма.
Загадениот воздух дополнително го оштетува здравието на граѓаните. Вчера во 13 часот беа измерени 440 микрограми на метар кубен воздух на PM10 честички, односно речиси 9 пати повеќе од дозволените концентрации. Од изминатите 340 дена во годината, 319 дена тетовци дишеле загаден воздух. Колку за подсетување во интерес на човековото здравје во една година, дозволени се само 35 такви денови. Гостивари околните села од утрово останаа без вода. Прекинот во водоснабдувањето е поради санирање на дефекти на главниот цевковод, информираат од гостиварското јавно предпријатие Комуналец. Гостивари околните села што се приклучени на градскиот водовод денес останаа без вода. Причината е санирање на неколку дефекти на главниот цевковод. Како што информираат од јавното предпријатие Комуналец, нивни екипи од утрово биле распоредени на 3 локации: близу филтер станицата во Вруток, кај хидроцентралата и во близина на новиот резервоар за вода. Ги набавивме потребните делови за санирањето на дефектите и излеговме на терен. Зафатот е неопходен за да ја дочекаме зимата подготвени, без да очекуваме некои поголеми проблеми во системот, велат од гостиварски Комуналец. Екипите ќе работат преку целиот ден, а во подоцните попладневни часови се очекува нормализирање на водоснабдувањето. Во саботата пак граѓаните на Гостивари и околината се соочија со намален притисок на вода во чешмите поради интервенции потребни за филтер станицата. Било извршено перење на филтрите како подготовка за пробно пуштање во употреба на објектот. До крајот на годинава низ улиците во Тетово ќе бидат заменети 150 дотрајани контејнери за комунален отпад. Новите ќе бидат поцинкувани бидејќи пластичните контејнери, иако беа многу практични, често беа оштетувани поради човечко невнимание. Низ улиците на Тетово досега се поставени нови 94 поцинковани контејнери, а до крајот на годинава треба вкупно да бидат заменети 150 дотрајани садови за комунален отпад. Основните училишта во градот пак се подновени со 24 нови пластични контејнери за селектирање на хартија и пластика. Во комунална хигиена во изминатиот период се набавени нови садови за смет кои се поставени во централното градско подрашје, каде што се дотрајаните стари садови за смет се заменети со нови поцинкувани садови за смет. Имаме поставено до сега 94 нови садови за смет. До крајот на годинава во план е да поставиме уште 56 нови садови за смет, за да се заокружат со 150 кои ни се планирани за оваа година. Како што ни изјавија од одделението на јавното комунално предпријатие Тетово комунална хигиена, без разлика на бројноста на контејнерите низ градот и нивната исправна состојба, се уште постојат граѓани кои непримерно се однесуваат со урбаната опрема, па така или ги оштетуваат намерно или поради невнимание предизвикуваат пожар во контејнерите. Многу често се случува ѓубрето наместо во празниот сад да биде оставено покрај или да биде расфрлено од дивите собирачи на пластика. Апелираме до граѓаните на општина Тетово, кои се греат на дрва, да внимаваат со пепелта, која ни предизвикува проблеми со опожарување на поставените садови за смет, кои ако се одлесно запалливи и ни оштетуваат урбаната опрема. Летово беа поставени нови мали урбани канти на булеварот Илирија, а наскоро ќе бидат поставени и на други локации низ централното градско јадро. Од комунална хигиена апелираат овие канти да се користат исклучиво за ситен отпад од хартија или пластика, а не за депонирање на комунален смет од домаќинствата. Во наредниот период, во соработка со Пакомак, ќе поставиме нови мали урбани канти по булеварите во централното градско подрачје за хартија кои се наменети за хартија од граѓаните кои се движат по булеварите. Како што ни информира од одделението на јавното комунално предпријатие Тетово комунална хигиена, 5 садови за отпад се поставени во село Шипковица, а до крајот на годинава ќе бидат поставени во селата Лисец, Гајре и Расадиште. Со тоа јавното комунално предпријатие Тетово и официјално започнува да ги обслужува и граѓаните од ридско-планинските села.
Производителите на јаболка од Тетовско се жалат дека годинава е намалено производството на нивниот производ. Иако јаболката се продаваат по цена од 10 денари, ретко кој купува. Годинава продажбата на јаболката намалена, се жалат производителите. Порано доаѓаа купци од околните села, но сега тие ги нема. Најголем проблем е сиромаштијата и безработицата, па граѓаните не може да се дозволат да одвојат ниту 10 денари за јаболка, велат производителите. Луѓите нема паре. Сега малку криза е со све. Послабо оди јаболката, како други години, можем да кажем сега, дури и најслабо оди. И не, цената не е скапа, како што мислим ја, према други артикли, јаболкото е најквалитетно. Во Тетовско претежно е застапено индивидуалното производство на јаболка. Овошјето се одгледува на помали површини, поради ниската цена, но и немањето на организиран откуп. Овоштарите ретко се одлучуваат да ги зголемат површините засадени со јаболка. Сега за сега треба да се определи на тоа, треба машинерија, треба препарати, треба волја за работа, треба све. Пошто ефтино е јаболкото и никој не сака да почне, тоа му доаѓа, значи, што ќе уложи препарат и не е сигурен што ќе уложи тоа да земе, да поврати. Цената на јаболката во Тетовско се движи од 10 до 50 денари. Најзастапени се јаболката од родот ајдарец, златен делишец и Гени Смит. Кривична пријава заработи 21 годишен гостиварец, осумничен е за 10 тешки кражби извршени во куќи и објекти во Гостиварско. Секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица Гостивар, расветли 10 тешки кражби кои во изминатите 9 месеци од годинава биле извршени во куќи и други објекти во Гостивар и околните Долна и Горна Бањица. Осомничен дека е сторител на овие кражби е 21 годишен гостиварец против кого веќе е поднесена и кривична пријава. Осомничениот откако ќе се уверил дека собствениците се отсутни, кражбите ги извршувал насилно провалувајќи ги влезните врати или прозорците на објектите, а по влегувањето внатре најчесто одземал технички производи, телевизори, компјутери, мобилни телефони, фотоапарати и друго. Одземените предмети потоа ги продавал на други лица по цени далеку пониски од пазарните. Акција низ спортските обложувалници во Тетово спровеле полицијата и управата за јавни приходи. Се утврдувало дали тие ја вршат работата согласно законот. Во рамките на континуираните активности за откривање и законско санкционирање на објекти кои нелегално без потребната документација приредуваат игри на среќа, полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово во содејство со управата за јавни приходи вчера вечер спроведува уште една акциска контрола, информираат од СВР Тетово. Со контролата реализирана од 20 до 23 часот биле опфатени 3 објекти спортски обложувалници во Тетово, кои непријавено и без лиценци приредувале игри на среќа. Во нив вкупно пронајдени и со потврда се одземени 14 телевизори, 5 компјутерски куќишта, 5 монитори, 5 печатари, 4 тастатури, 3 барткод читачи, 3 далечински управувачи, како и 2 покер апарати. Покрај ова од еден од објектите одземени се и 3120 динари во разни апоени, кои се наоѓале во фиока која се користела како каса. Сето пронајдено е фотодокументирано и ќе се вештачи, а по целосното расчистување на сите поединости против собствениците на објектите ќе следуваат соодветни поднесоци. Во Основниот суд Скопје 1 денеска треба да биде одржана јавна седница за оценување на обвинителниот акт против лицата кои учествуваа во мајскиот инцидент во Кумановската дива населба. Во обвинението стои дека 29 мината уапсени двајца кои избегаа и уште 10 мина кои загинаа во дива населба на почетокот на годината почнале со организација на терористички активности кои кулминираа со крвавата пресметка на 9 и 10 мај. Целта им била да предизвикаат чувство на несигурност и страф меѓу граѓаните. Во инцидентот загинаа 8 полицајци од специјалните и посебните единици на МВР, додека 40 беа тешко повредени.
Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на пресконференција соопшти дека на околу 10 владини и партиски функционери неовластено и со устна наредба им се доделени службени возила и обезбедување од МВР. Станува збор за Кирил Божиновски, генерален секретар на владата, Емил Димитриев, пратеник и генерален секретар на ВМРО ДПМН, Михајло Маневски, поранешен министер за правда, Мартин Протуџер, советник на премиерот, Гоце Ѓуклески од Националниот координативен центар, Јухан Тарчуловски и пратеникот Амди Бајрам. Сите тие добиле службени возила и обезбедување, со устна наредба на началникот на 6-та управа при МВР, кој е сменет непосредно пред да дојде новиот министер. Спасовски вели дека веднаш е издадена наредба да им се одземат возилата, а од тогашниот началник на 6-та управа побарано е службена белешка да образложи зошто усно издал ваква наредба. Спасовски вели дека е отворена интерна истрага во МВР за да се утврди материјалната штета, имајќи предвид дека голем број лица биле ангажирани да ги обезбедуваат, во теке и постапката за нова регулатива во МВР, за ваквите појави да се спречат во иднина. Постојаниот комитет на Бернската конвенција бара суспензија на сите владини инфраструктурни проекти во Националниот парк Маврово, особено на предвидените хидроенергетски проекти Бошков мост и Луково поле. На 4 декември постојаниот комитет на Бернската конвенција донесе препораки за Република Македонија поврзани со планираните хидроелектрани во Маврово, како резултат од поднесената жалба од Екосвест и отварањето на случајот од страна на Советот на Европа. Постојаниот комитет одлучи делегација на независни експерти и наблюдувачи да спроведе истрага со цел да се утврди степенот на закана за биодиверзитетот од планираните хидроенергетски проекти. Оваа истрага е спроведена во јуни годинава, а заклучокот е дека планираните хидроцентрали во Националниот парк Маврово не се компатибилни со статусот на заштита на паркот и вредните екосистеми и видови, и како такви истите треба да бидат напуштени. Извештајот дополнително ја потенцира исклучителната вредност на Маврово за балканскиот рис, критично загрозен подвид на евроазискиот рис, од кој се останати помалку од 40 единки. Купно 13 лица се уапсени по синоќешните судири во Атина меѓу полицијата и анархисти, кои одбележуваа 7-годишнината од убиството на Алексис Григоруполус. Меѓу уапсените еден странец, а 12 се грци, меѓу кои 6 мина малолетници. Инаку по протестите беа приведени 35 лица. Против уапсените е покренат случај за кривични дела, нарушување на мирот и подметнување пожари, како и за дела поврзани со експлозиви и прекршување на законот за оружје. Групи млади луѓе синоќе ја нападнаа полицијата со молотови коктели и камења, а полицијата употреби солзавец и парализирачки гранати за да ги растера. За време на судирите повредени се 4 полицајци. Излезните анкети покажуваат дека француската крајно десничарска партија Национален фронт води на првата рунда од регионалните избори што се одржаа вчера. Партија предводена од Марин Ле Пен е на прво место во најмалку 6 од 13 региони. По Народниот фронт следуваат Републиканската партија на поранешниот председател Никола Саркози и социјалистичката на сегашниот шеф на државата Франсуа Оланд. Вториот круг на изборите ќе се одржи на 13 декември. Изборите беа одржани под зголемени мерки за безбедност по терористичките напади во Париз во минатиот месец, кога загинаа 130 луѓе. Централната изборна комисија на Ерменија соопшти дека првичните резултати од вчерашниот референдум покажуваат дека гласачите ги одобруваат промените на уставот. Со нив земјата би требало од председателски да премине во парламентарен систем. Скоро 63% од гласачите биле за уставните промени што ги предложи председателот Серж Саркисјан. Опозицијата оцени дека овие промени ќе му овозможат на Саркисјан да остане на власт и откако ќе му заврши неговиот последен мандат кој истекува во 2018 година. Американскиот председател Барак Обама изјави дека неодамнешното пукање во Калифорнија, кога загинаа 14 луѓе, било терористички напад и оти двајцата напаѓачи тргнале по темниот пат на радикализација. Во телевизиското обраќање од Белата куќа, што е негов трет таков говор во досегашниот 7-годишен мандат, Обама оцени дека заканата од тероризмот еволуира, но вети дека екстремистичката терористичка група Исламска држава ќе биде уништена.
Опозицијата во Венецуела победи на парламентарните избори освојувајќи мнозинство, прв пат по 16 години од владењето на социјалистичкиот председател Уго Чавес. Демократско единство, широко опозицијска коалиција, освои 99 од 167 места во парламентот, односно двотретинско мнозинство. Социјалистичката партија на председателот Никола Мадуро освои 46 места. Соопшти изборната комисија и додаде дека пребројувањето на гласовите е во тек. Мадуро по првите резултати од изборите го призна поразот. Изборите беа одржани во амбиент на незадоволство на граѓаните заради економската криза и недостаток на продукти. Денес имавме променливо облачно и магливо време. Утринската температура се движеше од -4 до 2, а дневната од 8 до 13 степени. Утре не очекува облачно време со утринска магла. Утринската температура ќе се движи од -3 до 5, а дневната од 7 до 14 степени. Со информацијата за времето ги завршуваме денешните регионални вести. Останете и понатаму со програмската шема на радио и телевизија КИС. Пријатно!